Во законодавниот дом денеска беше формирано парламентарното интерпартиско тело за помирување. Во оваа тело ќе членуваат подпредседатели на собранието, координатори на пратенички групи, како и пратеници кои не се организирани во пратенички групи. Ново формираното тело ќе има два копредседавачи, подпредседателката на собранието Фросина Ременски и Емилија Александрова од независната пратеничка група на ВМРО-ДПМНЕ. Координаторот на претеничката група на ВМРО-ДПМНЕ не дојде на денешната координација. Зашто точно ќе служи телото за помирување, не знае ни самиот председател на собранието Тала Џафери. Сега за суштината ја не можам да ви кажам, идеаторот е групата која што произлезе од ВМРО-ДПМНЕ. Идејата на наредна седница која ќе разговара за содржината на целта на формирањето, веројатно ќе кажат таму и ќе биде посоодветно. Ја не може да кажувам сега хипотетички која би била идејата и што. Помирување е, според мене, сега треба да седнат и да си согледуваат сите оние работи што се случувале, да не се повторуваат. Инаку формирањето на телото беше едно од барањата на осумината исклучени пратеници од ВМРО-ДПМНЕ, кои гласа за потребата за уставни измени. Емилија Александрова изјави дека со подетални информации ќе излезе по завршувањето на првата седница на телото. Пратеникот на Алијансата за албанците пак, Сурија Рашиди, ја напушти денешната средба, велејќи дека станува збор за дневни политики во време кога се очекуваат уставните измени. Уште на почетокот побарав објаснување која е целта на формирањето на оваа тело, основата на помирувањето, кој со кого ќе се помирува и на крај кој ќе биде позитивниот ефект од помирувањето. За жал не добив одговор од иницијаторите, па затоа се добива впечаток дека станува збор за потреба од дневни политики на актуелната влада. Но најлошото од се е можноста од отварање на мала врата, преку која ќе се протурка процесот за амнестија. Парламентарното тело за помирување го најави и премиерот Зоран Заев, кој рече дека ќе треба да се изнајде начин за да се дојде до национално помирување.